Граѓаните годинава немаат обврска да пополнуваат годишна даночна пријава и да ја носат во ЈП, но затоа пак ќе чекаат даночната листа да им стигне на мејл. Управата ќе почне да ги испраќа на 1 април и до крајот на месецот сите граѓани ќе треба да добијат во електронска форма пополната даночна пријава, што ќе се однесува за остварените приходи од 2018 година. Но што треба да прават граѓаните откако ќе ја добијат на мејл? Од ОЈП велат дека тие имаат рок од еден месец да ги потврдат или коригираат податоците што даночниците им ги ставиле во листата. Комуникацијата помеѓу регистрираните физички лица кои се регистрирани на системот Е-персонален данок и Управата за јавни приходи ќе се одвива преку електронски пат и граѓаните нема да имаат потреба да одат на даночните шалтери. Граѓаните ќе имаат можност за увид во податоците кои се наведени во предпополнетата пријава со цел да ги потврдат или коригираат податоците. Даночниот обврзник својот одговор во смисла на корекција или потврда ќе може да го испрати преку електронски пат, односно на истата имејл адреса на УЈП. Доколку до крајот на мај граѓаните не испратат возвратен мејл до УЈП, ќе се смета дека пополнетата годишна даночна пријава е точна и потврдена. Во случај на заборавена лозинка за влез во системот, граѓаните ќе можат да се обратат во контакт центарот на УЈП, од каде ќе добијат нова лозинка со која што ќе може да го користат системот. Се очекува годишна даночна пријава по електронски пат да добијат околу 700.000 граѓани регистрирани во електронскиот систем. Пензионерите кои примаат само пензија од фондот за пензи и инвалидско осигурување се иземени од електронското регистрирање во УЈП во наредните 7 години. Даночна стапка по која се пресметува персоналниот данок е 10%. Покрај платата, персоналец се пресметува и за приходи од кирии, хонорар по основ на авторски договори, наградна игра и добивки над 5000 денари, или пак добивки од посебни игри на среќа во казино или обложувалници. Разликата за доплата на данокот ќе треба да се плати најдоцна до 30 јуни.